Дистрикт, Цивил Престудио, интервју на Зоран Иванов со Бранислав Светозаревич. Википедија за Бранислав Светозаревич. Историчар, доктор по историски науки, архивист, поранешен повеќегодишен директор на Музеот на македонската борба за државност и самостојност и на жртвите на комунизмот, или автор ова ќе мислам не важи, автор на бројни научни трудови, автор на фотографски, картофилски, филателистички изложби и изданија на теми историја, култура па и спорт. Тетовченец или потетовски тетоец и автор на Македонците во Тетово, од Далка Турка до Ала Франга, но за тоа само по збор два подолу во ова интервју. Добитник е на бројни награди и признанија, меѓу нив плакета за најдобар архивски работник, плакета на Општина Тетово 3 март, за придонес во историската наука, државна награда Гоце Делчев за научно дело. За сега толку, во текот на ова интервју, ќе каже соговорникот уште понешто за себе, но клучниот мотив што доктор Бранислав Светозаревич во Дистрих е денеска во ова студио на ЦИУ Медија, едно негово скорешно капитално дело, капитален авторски труд, епилог на децениска научна работа, капитално не само потврдите тешки корици и по бројот речиси 900 страници, туку по содржините внатре, историските содржини внатре. Наслов: Македонци, милениумски сведоќа за идентитетското име. Бранислав Светозаревич, добре дојдовте во Дистрикт на ЦИУ Престудио. Добре најдов, благодарам што ме повикавте. Покорни, покрај името и презимето, подпишени сте и со оваа додавка Покорни. Па што е Покорни? Тоа е презиме на мојот чукун дедо, Хиполит Покорни, архитект од Прага, кој дошол на Балканот пред 150 години. Чех, македонец, чех, србин? Чех, чех. И потоа неговите потомци дошли до Тетово. Тоа мојот Покорни, во буквална смисла на Покорни е презиме. Бил покорен или Покорни е чешко? Тоа е најчестото чешко презиме. И неговиот син Светозар Покорни е исто архитект, меѓутоа дипломирал во Виена. Потоа неговиот внук, а мојот дедо Бранко Покорни, тој е бил агроном. И Божидар Покорни, мојот татко, шумарски инженер, кој на 7 години му е сменето во Светозаревич, бидејќи воениот вихор ги однеле во Србија, каде што не било популярно баш нешто од Германија таму да се има, и некој презиме, и решиле дедо ми и баба ми на 7 години да му го сменат презимето на татко ми по дедото Светозар Светозаревич. Да, тоа Покорни некако се поклопило со амбиентот. А 1955 година повторно се враќаат во Македонија, и останало презимето такво, а Покорни го оставам само на моите дела заради спомен на предците. Инаку и по мајка ми, значи, двата родители се македонци, татко ми е македонец, така што и јас сум, односно мајка му е македонка, така што 3/4 од мене е македонско. Без разлика, и се гордеам со тие презимиња, меѓутоа што тука сакав да прашам, да, што пропушти во најавата, но еве вие раскажавте една ваша, како се вика, семена приказна стелова. Да, така е. Од каде пак во Тетово? Во Тетово дедо ми Бранко Покорни како управник на расадникот доаѓа службено, тогаш управниците на расадниците биле таму живееле, ги распоредувале како воените лица и го донеле во Тетово 30 години. Да развива економија. Да, да развива економија, и тука се запознава со ќерката на Трајче Байрактар. Тој бил собственик на хотел во центарот на градот, вие се сеќавате на тоа време, после Нама го вика е така. И инаку Трајче Байрактар е локален тетовски војвод од времето на Илинденскиот период. Добро, а тетовченец или тетоец? Тетоец, вие сте од Джировци, знаете добро дека е тоа тетоец. Македонците во Тетово од Ал Турка до Ала Франга. Пояснете, прво е малку тежок и чуден, има турцизам во насловот. Вака, и предпоставам посветење на градот, на историјата. Тоа е наслов на мојата книга, наградена со наградата Гоце Делчев.
за научно дело на годината. Таа книга го истражува феноменот на промената на начинот на живењето на македонците во градот за 50 години, од 1990 до 1950 година, како од ориентален начин на живење се прилагодувале на проевропски. И тоа е една историја на секојдневието, звучи тривијално, меѓу една од најтешките дисциплини, затоа што мора 7-8 на науки воедно да се применат методологи за да се дојде до култура на живење. Градскиот тетовски живот. Градскиот тетовски живот. Го спомнавме Трајче Байрактар. Тој имал 900-та година 27 години, а починал 47-ма. Значи го поминал тој период возрасен. И замислете еден човек што доживел. 7 режими, 4 војни, 2 светски кризи, 3 обштествени системи. Моето прашање беше, што се случувало со тие луѓе? Секој од нас има по некаков пример од повозрастните, од постарите, нели? Од поодамна починатите или скоро починатите во за време на еден човечки век, на едно место се родиле, на едно починале, а живееле во три држави, во три системи, во три обштествени уредувања, и тоа е судбината, веројатно. Да, феноменот на балканските народи. Така, но голем македонец? Јас се чувствувам македонец, а влюбеник сум во македонската историја и култура. И тоа ми е нешто што ми е... се прашував зошто, од каде ова, и сватив дека тоа е од најмали нозе, кога дома се пеа стари македонски песни од Бране Јувка, Томе Голубар, Панче Камджик и така натаму. И растејќи во таа средина, слушајќи ги тие песни, јас уште масата не можев да видам што има за мезе, но ги слушав песните и правев свои филмови во глава за тие јунаци. Потоа дојде 72 година Јонче Христоски со плочите кај нас дома. Едно име имаме, сум ја свртел таа сингалка како мало дете, додека не се уништи целата. И имам спомен од него и до ден денес, картичка на која пишува на личното момче Бранче од Чичко Јонче. Заврши приказната со музеот. Како му беше името порано? Бевте... Музеј на македонската борба за државност и самостојност. Во најавата. Да. Малку жалите сега за тоа време, бидејќи после вашето заменување се испретумба нешто, не само во насловот, веројатно и во поставката. Сте поминали ли? Да, поминувам. Како е чувството кога некој ви претура по нешто што вие сте воредили? Или... Не е ништо претурено. Сакам да и честитам на директорката и на вработените, не само што го сочуваа, туку го збогатија со уште многу нови предмети, и тоа е навистина гордост. Ќе го цитирам Стивен Гринберг. Стивен Гринберг е автор на едното крило на Британскиот музеј, автор на новиот Египетски музеј, автор на Олимпискиот музеј во Лозана, значи жива легенда, да не набројувам. Дојде ги посети музеите тука и даде интервју за еден медиум, дека во Скопје бил во еден музеј брилјант, а тоа е музеот на македонската борба. И се уште ги воскитува луѓето, се уште многу странци го посетуваат, се уште со жар работаат вработените таму, и одлична идеја што е само скратено името. Затоа што тоа име, најмногу контроверзии предизвикуваше вториот дел од името, жртви на комунистичкиот режим. Да. Ние за времето на бевте ли миленик на претходната власт на времето на Груевски, бидејќи подоцна и режим и тоа го. Не сум бил миленик затоа што секогаш сум се држал до некои мои мислења и не можев да бидам. Прашањето ми е, од каде дојде тоа во тој музеј да се смести цела македонска историја и да се дојде до комунистичкиот режим? Не е цела македонска може историја. Може ли да констатираме дека
Сега јас се плашам, но ајде тоа ми е работа дека ќе бидам погрешно разбран дека комунистите заедно со македонските борци партизани и заедно со сите други југословенски нели во тоа антифашистичко движење создадоа Асновска независна прва нели македонска држава. Точно, во право сте и сте требале да го посетите музеот, внатре тоа е прикажано. Дека врвот, најголемата светлина е Асном. Но комунистичка идеја и систем, тоа е нешто многу прогресивно за тоа време. Меѓутоа, режимот после си го прави своето, ги јаде децата на својата револуција и ниту еден од првата влада македонска не доживеа прво да како да кажам да барем да ужива во слободата на Македонија. Имам чувство и верувам дека Бранислав сте прво добар, второ објективен историчар максимално. И кога вака пишувате книги или поставките на музеот, кој сум го посетил патем, не во последно време, нели, во стариот режим, нели, кога зборуваме за левица и десница на таа идеолошка матрица, од времето на, не знам, или Денското востание, од почетокот на минатиот, на предминатиот, на минатиот век практично, малку споменици се креваа на тие убиства меѓу себе на македонците. Па, еве, што мислите за тоа што во музеот има, доминираат главно од тој период, условно на идеолошката десница, ликовиот типот на времето на Александров? Добро, одлично прашање. Таму има 33... Јас само барам толкување и мало објаснување стручно. Не? 33 фигури има од левицата и 6 од десницата. Значи, јас сум во грешка. Тотална. Значи, таму, ако ги земете лево ориентираните и линденци, сите се таму. Од Јане до Гоце до... Апсолутно. Потоа, таму се ВМРО Обединета и таму се водачите на Комунистичката партија на Македонија. Тие кои ја поведува и ја создадува оваа држава. Значи, многу мал број и јас се шокирав кога видов како... Затоа што јас... Тие како директор, да, што управува, сум ги добил како фигури. Така. Бранислав, музеот е архитектонски, ајде да речам, барок. Карикирам, еве барок, нели, бидејќи тоа движење така беше во рамки на проектот Скопје 2014. Бевте учесник во барокизација на... Не бев во ништо. Не учествувате во подготовки на проектот? Не, само на конкурс добив да бидам менеджер на музеот. Меѓутоа, погледајте го уште еднаш музеот. Тој нема никаква врска со барок. Тој е направен со истиот камен како што е камениот мост и ги има истите контури на него како камениот мост. Тој толку е легнат во таа атмосфера. Во амбиентот, да. Театарот. Меѓутоа, знаете како? Толку беше сигматизиран во медиумите да не можете да кажете за него. Но времето ќе покаже што е сушност, вистината. И од тоа не треба да бегаме и затоа не се грижам за тоа. Мислам дека тоа е еден од најубавите проекти што можеше да се направат за Скопје и за Македонија. Така, да се вратиме на главната тема за што сме овде во Дистрик. Вашето капитално дело, потпишано со, како рековте, со вашето име, презиме и со вашиот чешки надимак. Чешко, така. Кој е мотивот? Мене надимак ми е лав инаку, а во тето, не секој мора да има некако надимак, ама ова го ставам така за спомен. Тоа возите Пежо или припаѓате на ВМРО да помине, оно старото пиво? Јас отворив кафуле во 1998 година, во комунизмот, со 2 метри лавот земски македонски, зашто јас сум историчар. И морам да ви признам, се ме погодиле сега, Ептен, како поминува луѓево и вика што ти текна, вика од Пежо знакот да го ставиш. Значи не треба да се лутиме на луѓето што не ја познаваат историјата. Толку не било сервирано. Значи сите гледавме Сутиеска и Неретва. Меѓутоа не смееше многу да се зборува. Ке дојдеме до нашите македонски корени. Да. И во наводници и без наводници. Да, секако. Ке имаме време толку во овој дистрик, но ова 9 поглавја
Што може ли накусо, колку може во неколку минути да, да навистина, објасните, што се содржи во тие тврди корици, како што реков, да, од речиси да. 1000 страници? Вака, значи, на почетокот има воведни теми, кои се многу битни за да се разбере поентата на книгата. И за вашите гледачи да објаснам дека оваа книга само го следи името на населението, народот кој живел на... Така, само да подсетам. Насловот ви е Македонци, да, со тире, милениумски сведоштва за идентитетското име. Така. Имам потоа прашање околу ова, но ајде да дообјасните околу тие 900 скоро страници. Значи, во ведот, јас одам наназад околу 1500 години со документи. Тоа се извори од 32 држави во светот, од Аргентина до Русија и Јапонија, и од Австралија до Канада, ама најмногу европски, и се разбира хронолошки најмногу како се приближува времето, тоа е нормално. Во секоја национална историја, секогаш оние документи што се порано објавени се многу во помал број од оние што се понови. Но битно е дека има континуитет. Во воведниот дел објаснувам дека името сепак потекнува од земјата Македонија и од народот кој тука живел. Од земјата или од народот? И од земјата и од народот. И од земјата и од народот. Затоа што во следниот дел прикажувам документи каде што и после пропаста на античка Македонија, населението, иако биле со политоним ромеи, како сите стотина 200 етникуми кои живееле во пространото Римско царство, тие оставале траги, дури и на гробовите. Еве, јас тој, го подарувам на небото, мојот син тој, пород македонец. Значи, после 400 години, после 500 години од пропаста, значи, името македонец останало да живе, да вире се до појавата и промената на структурата на населението, ние ги познаваме нив како словенски или македонски словенски племиња, нели, кои на тие простори дошле од некаде, сега прашањето од каде дошле. Да ми биде јасно, да ми биде јасно, вака, да. Имам респект, бидејќи разговарам со историчар, а мене ми е, да речам, слабата страна. Кога велите македонски племиња, да, словени, да, а ваму пред тоа рековте, да, се антички македонци. Рековте антички, да, македонци. Да. Од каде терминот македонски словени, да, да, што го употребува, да, Крстен Исаков, така. А вие, да, почнувате ми зборувате сега, да, за континуитет, да, на, да, античкиот идентитет, да, и на луѓето што живееле, да, и на територијата. Не, континуитет на името, не на народот. Видите? Тоа е поентата на ово дело. Да, видите. Значи, сакав да открија од каде нашите преродбеници во 19. век им текнало да се нарекуваат македонци. И таа книга докажува дека не паднало од Марс името. Дека никој со сила не им го дал, туку напротив, нонстоп им го земале. Но вие со овие тези, простете, Бранислав, ја рушите теоријата дека ние потекнуваме од античките македонци. Ако добро ве разбирам. Видите, мислам дека е доста... Или не сакате да се занимавате со таа линија, туку само, да, со името. Со името, да. Знаете зошто? Ние на Балконот сакаме сите да бидеме супер нации. Такво нешто не постои. Ќе ги разочарам сите патриоти. Такво нешто да не ви се одрази тоа политичко партиски. Немам никакви проблеми со тоа, зборуваме за наука. Зборуваме за наука. Значи, континуитетот на името на овие простори постоело и пред нашите преродбеници. Затоа главната поента тука е кога, затоа што јас се консултирав со 14 доктори на науки за оваа работа по историја и уште со филолози овдешни, значи, од Македонија, од Македонија и од странство, затоа што јас сум специјалист на пример 19 век. Ама си седнав како ученичче пред нив да се консултирам за секој збор, за секоја реченица. Јас не сум виновен што Елизавета Петровна, руската царица, пред 250 години го спомнува македонскиот народ од Балканот покрај
бугарскиот, српскиот, грчкиот и така натаму. Не сум виновен што постојат документи за македонскиот полк. И тие сите таму пишува, например, Ѓорѓи Иванов, македонски е нацијеј. Тоа се руски документи. Од 1757 година. И сега видите. А таму постојат и српски полк, унгарски, влашки, се мисли на романскиот, бугарски полк. Црногорците биле помалку, па владиката Василиј вели понивно негово барање се вклучиле на македонскиот полк да го дополнат. Па вели се обраќа на царицата, вели ние вика народите од Балканот и ги набројува меѓу нив и македонците. Е сега исто така, не сум виновен што царот Леополд на Хабсбуршката монархија во 1689-1690 година запишува, објавува два документи, заштитно писмо за македонскиот народ. И тој оригинал се чува во Виена. Е сега, кога царските канцелари го спомен... А сега уште ова, само се извинувам за да бидем појасен. При тоа, откривам за кој македонци се зборува. Дали стои терминот народ? Народ, да. Стои народ. А дури и нација, иако немало нација. Да, и спомнавте за кои документи? И сега видите, тие луѓе кои го составале македонскиот народ, односно македонскиот полк во руската војска, создали свои населби. Три населби ги нарекле македонское село, македоновка и македоно. Има ли документи од каде потекнуваат тие војници? Од Русија. Да, потекнуваат. Еве, вака. Значи, едно село им се вика Ново Скопје, друго им се вика Полог, трето им се вика Каратово. Значи, точно се знае од северните делови на северна Македонија, глупости. Значи, северниот дел на Македонија бил под зафатен од востанието на Карпош и тие заедно со Србите од Косово ја напуштаат Македонија и одат во Хабсбуршката монархија, а од таму се префрлуваат во... Тоа значи станува збор за луѓе од ова... Од овие простори, значи тоа се наши предци. Од северот Македонија. Да, од северот на Македонија. А исто така, кај Леополд пишува вака, вика, по барање, вика, на двајца представници на македонскиот народ, ги кажува по име презиме, едниот е од Солон, а другиот е од Кожани, македонци пород, бараат, бидејќи биле наши сојузници, кога дошле, нели, Пиколо мени довде, биле наши сојузници на Хабсбуршката монархија, да ги заштитиме целиот нивни народ. И затоа се дава заштитно писмо на... Бранислав Стедозаревиќ, простете, не мора да ми одговорите. Имате бугарски пасош? Нема. Никогаш не добиете со овие тези и нашиот источен сосед. Да. Овие документи, има ли шанси да се преведат ова ваша книга на некој од другиве балкански народи? Видете, ќе ја треба државата да субвенционира, да помага. Да, во право сте. Јас, например, со моите другари, пријатели, кој 50 кој 100 евра, таско, мајка, дома, 4000 евра собрав, ни една институција не сакаше да ми помогне. И 4000 евра, а сега ми бара 3000 евра за превод. И наистина ми е тешко, мислам... Еве повик и дистрикт. Да, може да, ќе помогне и цивил прес. Сепак, има нешто збунувачко во колку што успеав, признавам, не можев да исчитам 900 страници, но интензивно ги листав цела недела. И забележувам дека нешто мене ме буни. Например, кога велите милениумски сведоштва, ќе ве вратам на елаборацијата, има по некој факсимил од 5 век, од 7 век, каде ги најдовте прво тие документи, но главно пак офаќате период од крајот на 18-тиот, 19-тиот и почетокот на 20-тиот век. Не, и од 15 век има многу документи. Јас реков за овие документи да. од
Од 15 век има многу документи и таму експлицитно се зборува за македонци. Од каде тие документи? Сите документи? Каде се легнати, во кои архиви? Тоа ми е прашањето. Јас ви кажав дека тие се наоѓаат во архивите на 32 држави во светот. Нешто има и кај нас. И за моја голема задоволство и радост, јас ја напишав и монографијата за архивот, 70 години, а јас сум 30 години во него. Јас патувам низ документите на нашите колеги кои вредно работеле. Ние имаме превземено околу 11 милиони документи од целиот свет во архивот. И само треба да има луѓе што сакаат да работаат. И сигурно ќе ни биде подобро во тој поглед. Ова е добро време. Ова да се афирмира, да се оправи. Па мислам дека треба, затоа што се работи за... Без некаков национален инет или некаква национална еуфорија, да се фактографијата. Непозната е, многу балкански држави ги кријат своите архиви, ја кријат вистината. Да, се уште не можеме да допреме до одредени фондови во Софија, во Атина немаме никаков пристап, и во Солон, и воопшто во Грција. Во Србија сме презеле огромна документација во заедничката држава, но најмногу сме работеле со Турција, со Русија, но, колку што се сеќавам, јас мислам дека негде со околу 30 земји имаме договори, сме превземале документација таму. Добро, ако се фативте зимето за терминот милениумски до ден денешен Македонија. Зошто сите велите затворени тие архиви во Атина, во Солун, во Софија, во Белград, можеби не толку. Зошто ова толку сите се условно да речам се тепаат за терминот Македонија? Да, еве од каде тоа сепак. И ја имаме ли ние сепак историската среќа во Обединените нации да сме регистрирани како држава, единствена држава во светот што го носи тој бренд Македонија во своето име? Тоа нема што. Подобро е од фирм? Како? Од фирм подобро лежи? Подобро е од фирм, најдобро е Македонија, како што било. Добро, ама Солу не е со наш, милениуми. Небитно тоа. Или тоа во Благоевград. Не, видите, например, имате провинција Бретања во Франција. Не сме биле иредентисти, затоа не ни даваат. А, па да, тоа е веќе друго прашање. Карикирам малку со нашите нула авиони и два тенка. Но сакам друго да ја прашам сега една аналогија, бидејќи е тренд ова со проблемот со Бугарија. Зборуваме за името Македонија, за брендот Македонија, за милионското име негово. Ова со Бугарија, ако ние го носиме македонците името од земјата, што се викала Македонија, и од предците кои поради земјата се нарекли, или земјата поради предците не знаеме, нали, таа аналогија, што мислите за Бугарија? Од каде е на бугарската нација или на бугарскиот народ името Бугарија? Или од каде, дали од бугарите земјата, или од земјата е името на бугарите? Како пример, би прашал и за Србија и за Грција, за Грција е познато, да. Вака, значи, според бугарската историографија... Не, која, според вас, молам. Не, јас само се подпирам на извори. Не можам, според мене, јас ништо да кажам. Се работи за прабугари, за кои бугарската историографија има голем проблем, никако не можат да се согласат со тоа од каде точно потекнуваат. Од Волга, од Иран, дури и од Хималаите и така натаму. Тоа го имам и во книгата разработено. Ги цитирам, не, што кажуваат. И сега тие... Или знаеме да кажеме дека само Сонцето е постаро од нас, нали? Да, и добро, таму Исус Христос е бугарин, не знам кој беше уште, Никола Тесла е бугарин. Тоа се инциденти, вербам. Па инциденти како и ова, се разбира. Само не мора па секој ден да го слушаме. Значи, тие бугари доаѓаат во еден дел од нив, доаѓаат во околу Дунав, и тука има една симбиоза со словени, со кумани, седум словенски племиња и некои други. Меѓутоа, што е битно, што тие после... Дали останува историски фактот, колку ви е познато, дека името го носат од тие прабугари. Прабугари. Да.
Прашањето ми беше всушност, што толку, пак е повторам, тепање по терминот Македонија, по територијата Македонија, за Грција и така и така веќе не е јасно. Ова со Бугарија малку нејасно. Зошто на бугарите и ден денеска им е потребно македонството, го негираат македонизмот, да не постои, од друга страна го посакуваат. Што е проблемот? Видите, ниту една бугарска политичка номенклатура не се откажала од голема Бугарија, од Санстефанска. За разлика од нашите револуционери од Кресненското востание до 44-та година, сите се повикуваат на членот 23 од Берлинскиот договор. Значи, никогаш македонските револуционери... Да не заглавим, значи, не тече време. Тоа е многу јасно, тие факти. Моето прашање е... Не спорувам за територијата, за Санстефански, така натаму, за македонството спорувам. Од една страна е негирано, од друга страна е посакувано. Да, посакувано е затоа што се работи, ви реков, значи за една политика во континуитет. Истото е за време на, да речеме, Фердинанд, за Борис, па потоа продолжува, има еден период, нели, на македонска културна автономија, и после продолжува Тодор Живков, кој ги поставува темелите на она што сега... Имате ли одговор зошто македонците им пречат на некои други балкански? Да, не велам народи, историографии, политики? Па тоа треба нив да ги прашате, меѓутоа, јас имам еден наслов таму, се вика антимакедонизмот и натрапникот. Значи, кога во 19. век малите државички балкански се ослободиле, тие имале веќе големи апетити, нели? Се повикувале на средновековна Бугарија, средновековна Србија и средновековна Византија. За да ги обновот тие соништа, им треба територија колку две Европи. Но еден дел меѓу нив бил се уште не ослободен од Османското царство и тие развиле сите до еден теории за тоа дека треба, дека Македонија е всушност грчка, бугарска или српска. Па ние и до ден денес сега имавме, нели, пред две недели парола во Софија, излегле ова протестанти и напишале Македонија е бугарска. Но да подсетам дека пред 25-6 години во Солун исто пишуваше Македонија е грчка. Така што тоа останува прашање кое ние треба да се ја гледаме нашата работа. Светозаревич, ве враќам на основната тема околу континуитетот на името Македонија. Дали некаде во историјата, ете, после Римјаните, Византија, е скината врската? Има ли бело време или црна дупка? За земјата Македонија никогаш. Или континуитетот секогаш? За земјата Македонија никогаш, но за населението има паѓа во сенка, не е скрос изгубено, но доминантно е словенското име. Од, значи, некаде почнува од 7-8 до крајот на 11 век, кога зборуваме за етноним. Меѓутоа, 12 век се случува нешто необично. Денешната, од 9 до 12 век, кога е под Византија овие простори, кога се, просторот на Бугарија, односно Тракија, е наречен тема Македонија. А овој простор е наречен тема Бугарија. И прават една инверзија некаква. Инверзија. Е сега, кога веќе бугарските научници не сите. Значи, има многу коректни и се повеќе погласни се, не им се дава никаков простор да се разбереме. Не можат да кажат дека се согласуваат со македонската историографија. Но излегуваат, ете сега, тој Атанас Димитов, тој е многу близко до нас. Да, после последните промени малку попушта, да, нешто колку ќе трае, ќе видиме. Да, ќе видиме, затоа што сепак е тоа задушено. И ова, значи, таа рокада, тие ја користат, еве, во византиските извори пишува дека сте бугари во Скопје, ама не кажуваат дека во Пловдив се македонци. Ама тоа се политоними, не се етноними. Да, и ден денес ке има многу имиња таму во централна Бугарија. И сега, 12 век веќе, во сите избори, населението целокупно, дали се староседелци, дали се Словени, дали се власи или не знам може што, да констатираме, сите македонци. Науката нема континуитет. Не науката. Тоа не значи дека науката нема да најде уште нешто. Науката е бесконечна. Меѓутоа, јас што направив? Успеав да 30 години тоа што сум го собирал, да го срочам сега, да видиме името каде се случува.
Но порано, например, можевме да најдеме тука македонци, ама и јас ги исклучив некои извори со македонци, затоа што се однесува од границата од Деве Байр натаму. И веќе тие ги исклучив. Гледам тоа што, што се однесува за овие простори, каде што можеме точно да лоцираме зошто македонците тоа го имаат во себе. Ќе го цитирам Наце Димов, 913 година напишал. На почетокот и го има таму. Вика, и под Римското царство, и под Византиското, и под Османското царство. Македонецот, вика, страшното име Македонец, си го чуваше во својата душа и во своите сеќавања. Да, го видов тоа. Но тука на страница предходно го имате Крстен Мисирков. Да, да. И го вадите цитатот каде што тој вели македонски Словени. Да, и користи и македонски Словени и користи и македонци. Да. Што тие луѓе во природбениците, да речам, во тој период, крајот на 19-тиот, почетокот на 20-тиот век, мислеле за антиката, за никаде не се спомнува континуитет од антиката во нивните дела, или јас грешам? Да, да. Списанието Македонски глас на Крсте Мисирков, Димитрија Чуповски и таа, да речем, плејада на македонски револционери, нивниот знак е Букефал. Да, но зошто на знамето го ставаат Букефал? Словенски македонци? Еве, вака сега, значи, ниту еден народ на светот не е етнички чист. Така и со македонците. И кога се вели словенски македонци, тие зашто го прават тоа? Затоа што сите студираат во Русија. И тие сакаат да се приближат до таа култура. До таа култура и да побараат помош од Русија, како што Русија ја ослободила Бугарија, им дала подарок држава и црква им дала, така барали и македонците. Е, тоа е целата работа. При крај сме на дистрикт, веќе и ни помина времето, но ќе ве прашам, прво ви посакувам да продолжите. Да, благодарам. Оваа работа, макотрпна, копање по архиви и вадење на светлото на денот, генерации ќе ценати за вашиот труд, како и за многу други историчари. Во групата историчари бевте што сега се подпишавте, против што се подпишавте? Да не биде го Седелчев заеднички. Заеднички, да не го чествуваме го Седелчев. Па не го чествувавме заеднички, што избрзавте толку? Што се исплашите? Ја мислам, дојде една министерка на ова. Музеј, гробот на Гоце Елчев е музеј, не ли вие сте барем? Да. Па секој може да дојде... Само што таа се поклову на бугаринот Гоце Елчев. Можеме на Че Гевара да ставиме свеќа. Да, видите, секој може да дојде, и Тито тука поставил венец, меѓутоа на македонецот Гоце Елчев. А ова е нешто сосема друго. Значи, ние не сме скандинавци, каде што сите меѓу себе се признале и сите македонски малцинства меѓу себе се признати. Значи, зборуваме за една политика која негира постоење на македонци пред 44-та година. Нонсенс. До невидени граници се чудат во Европа. Меѓутоа, прашањето е кога Европа или Америка или некој друг ќе ја преземе целата таа работа, добро, затоа што ова не оди. Бугарин или македонец? Или не може да се употреби овој национален термин? Да, еве сега ќе ви кажам. Кога се отвори музеот на ВМРО, првата вест во Бугарија беше за музеот, поставиха Србин за директора на музеот на ВМРО. Јас го имам тоа. Добро, ама тоа не, тоа е официјална Софија или официјална Софија? Тоа е ова како кај нашо е ова агенција, како се вика. Да. Не се разбира, новинска агенција или БГН. Не, така, да. Ги има таму. Едната е приватна, другата е државна. Искуцајте, тоа ќе видите. Сепак не било уште доле државен бугарски орган, тоа се. Уште да пишуваше wanted. Е сега. За што всушност станува збор? Тие мене не ме прашале што сум јас. Исто никој го нема прашано Гоце Делчев што е. Што ние знаеме за Гоце Делчев? Неговите дела ги знаеме. Нема мрднато со прст за Бугарија. Ништо нема придонесено. Целиот негов живот, целата негова жртва е за поседна македонска држава. И македонците ги спомнува како народ во неговите писма.
Значи целосно даден, а на бугарите им се заканува дека додека го крепи. Добро, се вадат на, на неговите писма ние бугарите и така натаму, како припадност на држава, веројатно. Тоа треба да го видиме, но, ние бугарите. Колку што заклучувам ова со Бугарија, тешко дека ќе го решиме за да продолжиме некој пат кон Европска унија, ќе биде тешко. Да, за жал сте во право. Мене ми е многу жал, многу блиски народи сме. Спомнавте дека веќе попушта и таму, и таму интелектуалци и историчари излегуваат со поинакви тези, порелаксирани. Да. Но кажете ми ова со Грција го решивме? Или е на голема штета на, на Македонија и на нас македонците? Што мисли историчарот Светозаревич? Да, јас мислам дека не е решено затоа што уште 35 поглави имаше, додека не примат во... Па добро, ама јас ја слушам таа приказна, простите на терминот, и за со Бугарија, може да не стопират. Да. Па може да не стопират за корупција, а да не кажат дека за корупција не стопират. Не, мислам дека не сте во право. Што треба да исполниме уште? Еве, што треба уште да исполниме? Јовано Јованке да се пее како Ивано Иванке. Како што да речеме, вашиот дедо, прадедо, кој бил Вамаровец Јован, кога дошол дедови овде во Скопје, морал да го промени во Иванов, а не во Јован. Да не збуниме јавноста, го нема тоа, тоа не е чувство. Јован. Не, тоа го нема во договорот. Значи, јас го имам исто така прочувано и читано, и толку, мислам дека толку разбирам. Јован и Ива, сакам да кажам дека нема да престанат. Значи, уште тоа, Јовано Јованке да ни ја сменат во Ивано Иванке. Ама вака, тоа е предпоставка, сега се фатиме за некој колорит идентитетски и така натаму. Видите, ме прашувате нешто што не можам за воеднина да кажам. Не, вие сте историчар, јас... работите врз факти, тоа ме интересира. Да. Ова малко е повеќе како чувство. Морам да признам, слаб политичар сум. Добро, кажете ми тогаш, ама историја, ако ова со Грција, еве, велите, не е решено, ова со Бугарија не е решено, со Србија, со Црквата не е решено, каде е еднината на Македонија? Еднината на Македонија... Да, ќе останеме во архива некоја историска, па некои други генерации историчари ќе проучува дека некојаш, како во антиката, на ова подраче, бил некој народ што се нарекувал македонци, или ќе преживееме? Се обиделе до сега се што да направат, меѓутоа воедно не успеваат во колективната меморија на македонецот. Тоа не може да го сменат. И знаете што се случува сега? Ние бевме многу опуштени. Тоа значи, во однос на... народот, нацијата ќе преживе, државата може да ја снема? Тоа ви е тезата? Не. Додека постои народ, ќе постои држава. Жално е што само народот ја плаќа скапо. Добро, ама македонци постоели и кога немало држава. Да. Така е, така е. Нема што, и кокошки. Нема што. Тука нема дилеми. Меѓутоа, има некои работи за кои нема што да се разговара. Знаете, не можеме да преговараме ние за тоа дали постоиме или не. Привршуваме моето последно прашање. Каде натаму Бранислав Светозаревич со кариерата? Да. Во науката останувате, да. Во јавниот сектор, да. Може би во политиката ќе бидете посакуван, во дипломатија евентуално може би размислувате? Не, каде се гледате? Не, само во наука. Само во наука. Веќе имам 55 години и немам намера се во животот да знам. Сум вложил многу во... Јас сум магистер по архивистика и доктор по историски науки и продолжувам таму. Мислам дека можам уште многу да дадам. Од 14 мои објавени книги само за две државата ми помогнала. Јас ќе го правам тоа затоа што го сакам. Дистрикт, ЦИЛ прес студио, Бранимир Светозаревич, ви благодарам. Благодарим и на вас на достапениот простор. Фала.